Ajvar, lutika, kiseli krastavички, слатко, мармалади и джемови. Македонските конзервни производи се се побарани на странските пазари. Конзервната индустрија продолжува со зголемување на извозот. Ланските добри приноси на градинарите влијаја позитивно и на преработувачките капацитети. Анализата на Македонската асоцијација на преработувачи покажува дека минатата година била рекордна за извоз на конзервната индустрија. Според податоците, во 2015 година се извезени 48,8 000 тони преработено овошје и зеленчук, што е за речиси 2000 тони повеќе споредено со претходната година. Вредносно гледано, преработувачката индустрија од извоз на преработки лани инкасирала 55,4 милиони евра, што е за 4,2 милиони евра повеќе споредено со претходната 2014 година. Најголем дел од вкусните домашни преработки од овошје и зеленчук завршиле во земјите од Европската унија, како и соседните пазари. Според анализата, македонското ајварче минатата година најмногу го јаделе германците, пошто следат србите, а големи љубители на македонските преработки се исто така и австралијанците. Поред анализата на МАП, за 8 години извозот на преработки е зголемен за 18,5 000 тони или вкупно 48,8 000 тони, додека вредносно гледано од 2007 година до лани извозот е зголемен за 18,5 милиони евра. Бројките покажуваат дека поволните временски услови, најдобри во последните 5 години, влијаја на повисокиот квалитет и квантитет на градинарските култури. Според министерот за земјоделство Михаил Цветков, на македонскиот производ му е потребна промоција во соседните пазари, а за таа цел секоја година се издвојуваат финансиски средства за промоција. Врската помеѓу базните производители, примерното производство и секундарната преработката на земјоделските производи да од година во година да биде на што повисоко ниво. Во тој правец јас минатата година некаде во ноември одржав во Струмец еден заеднички состанок помеѓу производителите на земјоделски култури, преработувачите и откупувачите, односно извозниците. Според министерот, секоја година за македонската конзервна индустрија се издвојуваат околу 500 000 евра за промоција на саеми во Европа, Русија и Кина.